Поминавме лошо да не се повтори. Додека владата се фали дека земјата успешно ја пребрудила енергетската криза, бизнисот смета, главната локомотива на економијата била препуштена сама на себе. Бараат одговорност, но и гаранција од државата дека тоа нема да се повтори и оваа година. Еднаш е дозволено да сгрешиш. Два пати си будала, трет пат си идиот. Ние ќе дозволиме ли втор пат сега да бидеме изиграни? Кај мене се дојдени стотици бизнисмени, кои шо викат, страм да ви е бе, носите сировини од цел свет, од Јапан до Канада, не сте способни струја да си набавите. Ходите ги лижите тамо во владата, шо прв пат во животот слушнале за струја. Премиерот смета дека планот дал резултати. Комората е тука да сугерира, уверува дека заедно со бизнисот ќе ги креираат идните чекори. Многу се направи и многу ќе се направи во наредниот период, благодарение на сите оние кои што се тука со нас и благодарение на успешната соработка на владата со Стопанската комора. Стопанската комора е тука да ги дава сите свои предлози, да ги дава сите свои сугести, а во делот на тоа дали некому нешто треба да му се обештетува, за тоа се надлежи судски органи, не владата. Остопанската комора реагира и на тоа дека мора нешто да се превземе на трговците со струја, да не им се овозможува со мали основачки влогови да прават милионски долгови. Според последниот извештај на ревизорите, управниот одбор на МЕПСО отпишал долг од 14 милиони евра на фирми трговци со струја. За нив во услови на криза се влечеше електрична енергија од европската мрежа. Долгот не го подмирија. Сепак и новиот директор на МЕПСО контра фактите на ревизорите, тврди овој долг не е отпишан. Дел од фирмите се со блокирани сметки, но тој тврди, ќе се искористат сите механизми, парите да се вратат во касата на компанијата. Не е вистина тоа дека управниот одбор отпишал долг некому, а уште поголем аргумент на ова е дека и после таа одлука ние имаме наплатување од над 1.300.000 евра од тие долгови, што е сам докаж дека не се отпишани. Во однос на поборувањата, ние, јас можам да гарантирам дека ние целосно ќе обстоиме, да ги користиме сите правни механизми и институции тие поборувања да ги вратиме во МЕПСО. Денеска во кругот на РЕК Битола, представници од владата и од целиот енергетски сектор се собраа за да го одбележат успешното пребродување на енергетската криза. По обраќањата се поделија и благодарници. Вработените во РЕК пак, најголемиот енергетски објект, освен што раскажаа со какви предизвици се соочувале, ги подсетија надлежните дека треба тем пораснат и нивните плати.